بسم الله الرحمن الرحيم. لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم، كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين. وإمتنا الله ميلوستيفيوت سوميلوسن نيمسوتو نيفنو نيكرفتا نيفنا neće stigna do Allah tuku bogobojazljivosta, vaša će stigne do Allah. Ete, takav gi počini za dogoslavite Allaha zaradi toa što ve upati i zaraduvaj gi dobročinitelite. El-Hajj, ajetot 37. Počitovani vernici, braća i sestri, го доживуваме големиот празник Курбан Байрам, кој ни носи голема радост на сите нас, на нашите семејства и на сите верници во нашата земја и пошироко. Курбан Байрам е голем празник затоа што содржи многу историски и обштествени димензии со извонредно значење за човештвото воопшто, а посебно за верниците. Во овие денови заврши објавувањето на светиот Куран, со кој исламот како вера и систем на живот за сите времења и места ја доби својата последна форма. Се извршува петиот исламски услов, шарт хадж, и во текот на Курбан Байрам се извршува задачата за колење на курбани, што е главната порака за афирмација и зајакнување на човечкото суштество. Ова е потврдено со случајот на Ибраим алейхиселам, кога тој сакаше да го исполни ветувањето дадено на Бога, го зеде својот син да го жртвува во неговото име. Во тој момент, наместо неговиот син, му беше подарен животно за курбан. Овај чин уште еднаш конкретно и одлучно ја нагласи и ја докажа вредноста и достоинството на човекот кон другите суштества. За ова, браќа и сестри, празникот на Курбан Байрам е празник на голема радост, затоа што со актот на колење на курбан, верникот се издига високо, покажувајќи вистинска покорност во еден Бог и негова висок морал, ги надминува сите страсти и емоциите. Со курбанот колен заради Бога, имаме за цел да надвледееме над нашите страсти. Празникот Курбан Байрам е празник на меѓусебна радост, зближување меѓу луѓето, грижа за сиромашните, пружење на раката на помирување, насмевка едни со други, служење на другите, подготвеноста за големо дело и свесност за триумф, доброто и вистината над злото. Сето ова има за цел да го достигне задоволството на нашиот Творец и нашето формирање во согласност со духовната и физичката чистота што ја бара исламот. Ова го вели Всемошниот Аллах во светиот Куран. Ни месото нивно, ни крвта нивна не ќе стигне до Аллах, туку богобојазливоста ваша ќе стигне до Аллах. Ете, така ви ги почини за да го славете Аллах заради тоа што ве упати. И зарадувај ги доброчинителите. Сура Ел-Хадж, ајетот 37. Накрај, драги почитувани браќа, имам посебна чест во името на Исламската верска заедница на Република Северна Македонија и од моје лично име до сите верници во земјата и нашите сународници, каде и да се, да им ги изразам срдечни честитки, молејќи се на Всемошниот Аллах
на овој благословен празник да ги прифати нашите курбани и нашите ибадети, да го зајакнеме мирот во светот, да го елиминираме злото меѓу луѓето, да ни даде трпеливоста во искушенијата на овој живот. Нека Алла не благослови со своите бесконечни благодети. Нека ни е честит Курбан Байрам. Байрам Мубарек Олсон.